Почитувани, добро вечер. На фреквенцијата сте на 1 ТВ, време е за уреднички брифинг. Вечерва сакам да зборувам со моите гости за македонската економија во светлото на веќе известното дека ќе бидеме 30-та земја членка на Северноатлантската алијанса и добиениот условен датум за почеток на предпристапните преговори со Европската Унија во јуни 2019 година. Мои гости вечерва се председателот на Стопанската комора на Македонија, господинот Бранко Азевски. Азевски, добро вечер. Добро вечер. И подпредседателот на Сојузот на Стопанските комори, Александар Милошевски. Добро вечер. Добро вечер. Еве, јас најавив дека во светлото на овие, би рекол, добри вести, Македонија се поизвестно и штом се заврши целата таа процедура околу зачрнувањето и станувањето на полноправна членка на НАТО, се разбира откако ќе се заврши се околу името на Република Македонија. Сакам да зборуваме за колку се реални нашите очекувања дека зачленувањето во НАТО и почнувањето на преговорите со Европската Унија ќе бидат замаец за македонската економија, бидејќи таа со години е зачмаена. Дали тоа сите очекувања се дека тоа ќе ја придвижи економијата? Ние многу пати сме повторувале дека бизнисот е една од најосетливите категории, што значи дека за него две работи се клучни како темелни предпоставки. Тоа е безбедноста на државата и на регионот. Да, НАТО ја обезбедува безбедноста, да. И второто прашање е предвидливоста. Да бизнисменот може да ја предвиди ситуацијата врз основа на проекциите што ќе ги направи државата и другите информации што ќе ги има, тој тука добива предност или ја губи предноста во трговијата и во своето работење, во профитабилноста и така натаму. Ние сите знаеме дека овој регион проблематичен. Не можеме да речеме дека и да предпоставиме дека со затварањето на прашањето на НАТО во целиот регион тоа ќе исчезне, таа несигурност и така натаму, затоа што тоа е подрачје кое што нон-стоп било тензично од многу причини и така натаму. Ние сме станале отпорни на тие работи како бизнисмени и сме покушавале да ги надминиме тие работи. Така да ние добиваме една многу значајна предпоставка ако целиот регион, вклучувајќи и нас, пристапиме на една таква сериозна организација која е единствена во светот, нема алтернатива. А од друга страна, мислам дека со зачекорувањето кон Европската Унија ќе добиеме и предвидливоста, која што е многу значајна за влечење на потезите. Меѓутоа, она што исто така мора да се истакне, тоа е дека нити НАТО, нити Европската Унија, другиот ден после завршувањето на формалностите околу приемот, ќе подобрат економската ситуација. Ќе подобриме самите ние ако ги запрегнеме ракавите, ако ги надминеме слабостите. Тие се точно нотирани во извештајот на Прибе и треба да го ставиме како врховски приоритет. Значи, све можеме ние да зборуваме, вакви проекции, такви проекции, не ги средивме состојбите во правосудството, тоа има директен одраз на економијата во сите сегменти. Така да таму како приоритети тие се наведени, како приоритети и барања на бизнес заедницата исто така. Значи, темелните вредности кои што мораме да ги изградиме во наредниот период по забрзано темпо се процесот на децентрализација, попис, средување на состојбите во правосудството и создавање на предпоставки за намалување на степенот на корупцијата и на сивата економија. Милошевски, и вие сте на иста линија со господинот Азевски дека прво од себе треба да тргнеме. Така. Сами да си ги сработиме нашите работи дома, но за еден бизнисмен е многу битно кога сака да вложи, дали е домашен или странски, правната сигурност, правната држава,
Добро, во Тоа е тој дел, многу да. битно, а НАТО не е само војничка чизма, туку е и ги споделува и тие вредности, правна држава, безбедност, Така. што е многу битно за инвеститорите. Тука сега, значи да ги поздравам прво гледачите Да, на Еден ТВ. да. Секако сметаме дека самото придвижување кон евроатлантските интеграции, односно сега и отварање пошироко на вратите за прием на Македонија во НАТО и нели условната препорака за членство во Европска унија и започнување на преговорите, може само позитивно да дадат сигнали во бизнисот. Ние сега се наоѓаме во период кога нашата држава по една долготрајна политичка криза која траеше долг период, која сериозно влијаеше на бизнисот, на активностите на домашните и странските бизнисмени, сме во ситуација на полека релаксирање на односите. Еве овие сигнали за влез во НАТО, за Европската унија секако може само позитивно да делуваат на тоа. Меѓутоа, клучно сметам според мене и според Сојузот на стопански комори е подобрување на бизнис климата во делот на регулативата и многу важниот дел на правната сигурност. За еден да вложи бизнисмен средства, да го развива својот бизнис, сега не зборувам за домашни и странски, сите се бизнисмени исто, мора да имаат мора да имаат правна сигурност, значи да имаат своја квалитетна заштита пред судовите, заштита на својот бизнис тука во нашава држава. Сметам дека целово ова придвижување и влезот, нели, кој го очекуваме во НАТО, ќе додаде, нели, вредност на таа правна сигурност. Меѓутоа, како што спомена и колегата Азевски, ние мораме тука да работиме. Ние мораме да работиме на подобрување на регулативата, на подобрување на институциите, на подобрување на независноста на судството, на работењето на судовите, кои што ќе донесат како резултат, нели, зголемена правна сигурност и ќе ги мотивираат бизнисмените што повеќе да вложуваат и да бидат сигурни, нели, во резултатите на нивниот бизнис, дека ќе бидат заштитени, а не оптоварени со долготрајни и неизвестни судски постапки и така натака. Во тој дел сметаме дека ќе има одредено позитивно придвижување, меѓутоа и мојот заклучок е дека главно е дека ние мораме тука да работиме за да оди целата држава напред. Не можеме да очекуваме со самиот влез во одредени институции дека ќе се направи драстична веднаш промена. Промените се долг и макотрпен период во кој што и ние како бизнисмени и државата, односно незината администрација, мораме макотрпно да работиме, да ја подобриме законската регулатива, да ги подобриме условите за бизнис, да возможиме што повеќе и подобро кредитирање од банките на бизнисите за развој, да се овозможат развој гринфилд инвестиции од наши бизнисмени, да се привлечат странски инвеститори кои што сега ќе се осетат, нели, во овој период посигурни, немаме веќе политичка криза и да ги привлечеме сето тоа да влијае, нели, на бруто домашниот производ и да одиме напред со економијата, што ќе доведе како резултат на поголеми плати и бенефит за целокупното граѓанство во Република Македонија. Нереални се сигурно тие размислувања дека ќе станеме земја членка на НАТО и дека инвеститорите, особено странските, се на границата и чекаат веднаш да влезат и да инвестираат. Ние тука треба да го создадеме самите ни амбиентот за тоа. Чинам дека за тоа ни треба многу време. Мислам дека не е потребно многу време, потребна е политичка... Мислам на споредбено, ако земеме, има добри резултати Албанија, Црна Гора, Бугарија со зачленувањето во НАТО, не е спорно тоа. Знаете што имам печаток јас? Јас имам печаток дека и во бизнис заедницата и во граѓанството не се води доволно сметка дека во нашето окружување имаме конкуренција на тој план. Ние мислиме дека само ние привлекуваме инвестиции и дека ние даваме најдобри услови. Не е точно тоа. Тие реагираат и ги менуваат условите врз основа на проценките кои што ги имаат. Денеска добив допис дека две реномирани словенички компании влегуваат во Србија и дека бараат информација да видат каква е состојбата во Македонија. Значи, тие се надпреваруваат. Ние сме во услови на конкуренција поставени. И ние треба на тоа, некако во социјализмот што правевме со утврди ги цените на хотелите и цела година без разлика на временскиот период држи ги. Значи, тоа треба постојано прилагодување, анализирање на пазарот и така натаму. Втората карактеристика што дали тоа може да се изведи брзо или да се изведе поспоро и така натаму, мислам дека кај нас приоритетите се дадени, кај нас фали имплементацијата. Значи, ако зборуваме за валутен борд, да, веројатно. Неговата оперативност е во тоа што он се води сметка за имплементацијата на тоа што е договорено. Ти договори се, али тоа мора да се спроведе.
Значи, ние ако имаме тука проблем, треба да ги насочиме механизмите и вниманието токму на имплементацијата на донесените законски решенија. И треба да се конечно престане со праксата донесување на закони по итна постапка. Се знае закон по итна постапка како се носи, во каква процедура и заради која цел. Ние тоа го направивме, секојдневно се злоупотребува, мени стана, а тоа е резултат на позицијата изместена на парламентот, која што 28 години кај нас остана зацементирана и индиферентна во однос на владата и на извршната власт. Така да мислам дека јас сум представник на бизнис заедницата, не би сакал политички констатации да давам, али дека е време за промена. Ке зборуваме подоцна и за тоа, честопати вашите членки, односно бизнисмените, реагираа на полно мерки од претходната поготово власт, но мене ме интересира да се случат странски инвестиции, како што има и да дојдат и нови. Сега првиот квартал стапката е многу ниска. Многу е ниска. 0,1, да. На бруто домашно. Да, веројатно во исчекување или не знам зошто е, веројатно има некои проценки зошто е тоа така. Власта вели дека во исчекување сме на големи инвестиции, но добро, ќе видиме тоа дали е така. Но сакам да прашам, имаме ли ние капацитет, имаме ли квалификувани работници кои што ако дојдат и странски, па и домашните инвеститори ако отворат капацитети, да најдат и работна сила. Затоа што на претходната власт беше дојдете, имаме ефтина работна сила. Тоа е и нешто што сакав сега да го потенцирам, на кое ние без разлика на евроатлантски интеграции, не сериозно, него пресериозно мораме да обрнеме внимание. Тоа е образованието и едукација на работниот кадар. Ние сега, доколку се погледа, еве конкретно што имаме информации, во одредени специфични гранки, конкретно еве добра комуникација имаме, има доста македонски компании кои што произведуваат софтвер, да речеме. Да. Софтверските инженери се на цена. Не можат да најдат, да. Имаат високи плати и се побарувани како кадар, да. Значи, од сите сегменти на работниот кадар, во моментов можам да кажам дека зборувам за квалитетна и квалификувана работна сила, имаме недостаток. На тој дел треба да се поработи, дали во формалната едукација, образованието секако според мене лично, се верувам и колегата ќе се согласи, треба да претрпи реформи, да се најдат точно местата каде што имаме потреба од зголемен број на работна сила, да се лоцираат и да се поработи на програмите за едукација, на квалификацијата на вработените, зборувам и на учениците и понатаму на лицата со завршено образование преку нивна доквалификација и преквалификација, зашто се јавуваат во одредени сегменти недостатоци, дури и во оние гранки кај што се бара помалку квалификувана сила како што е градежништвото и таму колку што забележувам има проблем со недостаток од квалификувана сила. Сега ние викам имаме голема невработеност, меѓутоа од друга страна имаме проблем со недоволно или неквалификувана работна сила. Така да и од наша страна забелешката во иднина што треба да работиме како држава и во делот на квалификација и едукација на работната сила и да се ориентира образованието согласно на потребите на бизнис заедницата, односно на стопанството, нестопанството и така натака. Сега ние сме во ситуација кога имаме една пренатрупана администрација, која што е доста вработена, која што исто така тука би дал забелешка дека треба да се поработи на незина професионализација, на незин подобар пристап и подобра комуникација конкретно со бизнис заедницата, на формирање во посебни институции што се вика брзи ленти за поминување на административните процедури од страна на стопанствениците, зашто секоја административна процедура е да земеме добивање на градежна дозвола. Што побрзо ја завршат градежниците процедурата, ќе почнат повеќе да работат, тоа ќе произведува приход за нив, за државата преку даноци и други давачки за вработените и така натака. Значи, професионализација на администрацијата и работа во образованието се работи кои што ние треба час поскоро да поработиме на нив за да имаме ефекти покрај овие нели добри сигнали со НАТО и интеграција. Азецки. Мислам дека имаме ли ние доволно квалификувани кадар или мислам дека господинот Александар во блага форма го кажа овој проблем е многу изразен. Ние чак правиме проценки да повикаме и на
запирање на процесот на привлекување на страни инвеститори, ние немаме да испорачаме веќе работна снага. Се наоѓаме на тоа ниво. Затоа што овие што дојдеа и што влегоа странски инвеститори исцрпија она остаток на работна квалификована снага или она што можеше да се преквалификува, останатите ја напуштија државата и сега се наоѓаме во една ситуација според наши сознанија многу критична и ако дојде до реализација на неколку крупни инвестициони, странски инвестиции, зафати и домашна, ова што рековте вие, ќе имаме сериозен проблем. Сега тие почнуваат да се ги земаат кадровите еден од друг. Она што е позитивно, за да се заштитат, веројатно ќе ги дигаат платите. Значи, ние нема да бидеме нити препознаени како дестинација со слави плати, со која што ќе се привлекува. Меѓутоа, секој оној што не гледа денеска ќе постави прашање, а може ли тоа да се разреши? Значи, ние до 90-та имавме систем на дуално образование кој што сега го воведуваме под притисок на Австрија и Германија, се викаше усмерено образование. Да. Значи, тој постоеше, меѓутоа он се исцрпи во овие 27 години, дел од нив се пензионираа, дел отидоа, дел природно исчезна и така натаму. Ние сега немаме тоа. Ние сега треба да воведуваме она што сме го имале, меѓутоа за да ги видиме резултатите од тоа треба да поминат 5-6 години. А во тој период бизнисот не може да функционира. Сега мора да се направи интервентна некаква ситуација со која што ќе се интервенира на тој план, затоа што ако тоа, а гледам дека се калкулира во проекциите за развој на БДП-то, чак и вчера го гледав интервјуто на гувернерката, она го става како четврти устав, тоа ќе биде доста проблематично по наши процени. Да. Исто како што во моментов, да речем, нашите проценки од терен се дека е многу падната домашната потрошувачка и она ќе остави свој одраз на бруто домашниот производ, али тоа не е прашање, тоа ќе го видиме ние со статистичките показатели после 3 месеци. Ние во коморите можеме да го видиме сега, да ги упозориме владата и носителите на економски политики да нешто се презема во тој план. Мислам дека е предизвикано од ова исчекување околу овај чин што треба денеска во Брисел да биде и од низа други претходни активности за кои што зборуваше и кризни ситуации и колегата. Во секој случај ние се наоѓаме во ситуација во која што имаме сериозен предизвик кај работната сила на 3 нивоа. Тоа е кај квалификуваниот кадар, она што е останато по заводите за вработување е испод ниско квалификуван кадар, значи таму немаме никаква веќе резерва. Имаме во менаџерскиот кадар, кој што после 6 месеци сака да стане газда, и веројатно кај пренесувањето на собственоста на крупниот капитал од родителите на децата, за кои што ние имаме многу слаби искуства и се дешаваат определени ломови на тој план. Така да нема да сгрешам ако предложам фокусирање према тој дел кој што е најважен, затоа што ова никаква вредност нема кај што седиме ова прекрасно студио ако нема човек тука. Да. Зградата кај што сме ние исто нема никаква вредност ако ние не сме внатре. Фирмата кај него исто така. Значи све зависи од луѓскиот фактор. Луѓскиот фактор во мала земја, во земја како нашата, со ограничени ресурси и можности е уште поизразено него кај големите кои што можат да се посегнат и по други решенија, како што имавме сега случај со мигрантската криза и така натаму. А ние, бидејќи тоа не можеме да го направиме, за нас е многу сериозен проблем. Така да, ако сега ме прашате дали е најдоминантен проблем во моментот од разговорите со бизнисот и со компаниите, плаќањата и меѓусебните долгувања, сега можам да речем дека е најизразен проблемот со кадарот. Со кадарот. Мислам дека нема да сгрешам ако ја повикам и јавноста и медиумите да посветат повеќе внимание и да ни помогнат тука да го изфорсираме како клучен проблем, за да извршиме притисок и да лобираме да тоа се некако позначајно земи во обсервација, затоа што такви се нашите информации кои што доаѓаат од фирмите. А не знам, господинот Александар може да го потврди. Вие го делите ова мислење и овие податоци од Стопанската комора на Македонија, работниот кадар е проблематичен, и се повеќе ќе биде проблематичен во иднина. Тек кога ќе возможат нашиот работен пазар кадар да конкурира на европскиот пазар, тогаш веќе ќе биде несериозен, него голем број фирми предпоставам не дај Боже ќе затворат, зашто нема да има кој да работи. Да, така да
Мора да работиме на едукацијата, да се извади нов работен кадар и така само да ја зголемиме конкурентноста во тој дел. Господин Азевски, освен на кадарот, предпоставувам дека тие информации ги црпите од вашите членови, бизнисмените. Да, и од контактите секојдневни правиме и определени анкети. Со недостаток на стручен кадар. Освен со тоа, со што друго домашните бизнисмени, на што друго забележуваат? Ние не правиме разлика, нели речи господинот Александар, не правиме разлика домашните. Да. Тие се кај нас, да речем еднакво третирани, бидејќи во комората имаат свој совет за странски инвеститори и покушаваме да го држиме тој баланс, кој што е. Вториот најрадикален проблем е врзан за правосудството. Значи за правна држава барат. Да речеме сигурност. Алтернативните можности кои што ние ги форсиравме сиве овие 10 години, можам да кажам дефинитивно дека не дадоа резултати. Зборувам за арбитража, за медиација и така натаму, меѓусебно разбирање и така натаму. Се уште компаниите веруваат на државниот поредок, на државата, на редовното судство. Таму ситуациите јас не знам какви се, меѓутоа јас ги гледам последиците што настануваат покрај компаниите. 11 години извршно решение што не се извршува, судски спор кој што трае 7 до 10 години. Кај нас времето е пари. Значи времето кога зборувам во минута, сат, ден и така натаму, а не години. Значи ние треба да извршиме едукација кај тој кадар тамо правосудниот, што значи неговото одложување на процесот за 3 дена или не знам како го вика за 3 месеци, а да не го зборувам за години. Значи дека тоа е мерливо со пари и дека некој еден ден кога ќе профункционира државата ќе упатува тужби за тоа и ќе наплатува големи пари. А ние имаме ситуација кај што тоа наместо да се средува, на некој начин се усложнува. И што е жалосно, тој процес се пристен на целиот Балкан, каде што имаме ние најразвиени трговски односи. Или да речеме на меѓународен план, ние правевме една студија за поминување на коридорот 8 од Истанбул до Драч. Тука имаш на некоја разделина од 1200 километри, имаш 4 правни системи. Турција, која што е кандидат од 50-тите години, Бугарија, која што е равноправен член, Македонија, која што е кандидат за член на Европската унија и Албанија, која што е волер. Значи, тие се 4 различни системи, а оној камион што поминува и тој возачот треба да се судри со сите. И затоа патувањето на стоката од Истанбул по тој коридор до Трач трае 3 дена, а по грчкиот автопат трае 2 дена. И они се во битна конкурентска предност да ја користат грчката територија наместо македонската територија, а тоа све има своја рефлексија во пари. Или пругата према Бугарија, која што ние би требало да фрлиме огромни суми на пари за 100 километри до нашата граница, а она треба до пристаништето во Бургас има уште 9 десетинки. Значи во експлоатацијата бугарите ќе земат. Да. Или ево еден податок тука што го читам за Солунското пристаниште, пазите, тоа е многу интересен за луѓето што го познаваат, дека 27% од нашата трговија оди преку Солунското пристаниште, а тоа се превезува 80% со камиони, само 20% со железница. Тоа нема ваков пример никаде во светот. Да биде камионскиот превоз поевтин од железничкиот. Значи сега што повеќе ние го изнесиме тој факт да некој се зафати да го разреши тоа и да видиме во што. Значи не може да постои регулаторно тело со години уназад за железнички сообраќај, имаме монополска организација. Некој тоа треба, може да е тоа минорно во однос на прашањето на приемот на Македонија во НАТО и во ОА. Ама ако ги решаваш едно по едно прашањата, многу полесно ќе се млина. Ние не можеме да речеме чекај во НАТО, па после ќе греб. Зашо да не ги решиме тие прашања што се зарешавај? Што можеме сами да ги решиме. Сами да ги решиме. Значи што ние сега јас реков и на почетокот што ние треба да седиме сега и од понеделник ќе течи млеко и мед. Значи пакето на нас, ние треба да се договориме за приоритетите, тој приоритет во светот се вика јавно-правен диалог. Значи јавно-правен диалог е единствената алатка на коморскиот систем во светот. Како што на
синдикатите да штрекуваат, да преговарат и така натаму, кај нас е тоа јавно-приватен диалог, али не монолог. Диалог. Значи ние не бараме да дојдат тие секој ден во коморите или да дојдат. Тогаш кога ќе решат да дојдат и да разговараат со нас, представниците на владата, да бидат сконцентрирани тие 10 минути, 15, 5 сати, не знам колку према нивна проценка, ќе бидат сконцентрирани на тоа. Предпоставувам дека И се комуницирате... надоврзам повели. на тоа, да. Ние како Сојуз на стопански комори веќе со оваа влада имаме добра комуникација и се трудиме цело време да ја подобруваме. Да, во насока на тоа минатата недела одржавме на пресконференција заедно представници од Сојузот на стопански комори со министерот задолжен за регулатива во владата на Република Македонија господин Зоран Шапорич во нашите простори, каде што нашите бизнисмени ги кажаа сите своите, да речеме, маки проблеми, да, по нивни речник се надеваме сега дел од тоа ќе биде и прифатено. Денеска во просториите на Сојузот на стопански комори подпишавме меморандум за соработка со управата за јавни приходи со директорката Сања Лукаревска, во која што се трудиме да ја подобриме комуникацијата и баш како што рече колегата Азевски, тој јавно и административен диалог да го подобриме, се со цел да имаме ние подобри услови за да го изведуваме бизнисот во нашава држава и во институциите на системот да имаме партнер, а не некој што Така е. ни стои зад грбот, да речеме, и што не гони. Него сите да работиме на подобрување на нашите ефекти во работењето, кои што ќе допринесат до поголеми даноци, придонеси и бенефит за државата и сите граѓани. Да. Господин Азевски, се сеќавам дека на средбите со претходната власт членовите од вашата комора реагираа на доцнењето на повратот на ДДВ. Оваа власт, односно сегашната директорка ми беше пред една недела гостинка, ја прашав, рече дека сега е тоа подобрено, но меѓу другото и објави јавно дека 37 компании биле повластени, а во ФИОКа за невратен данок на ДДВ имало многу и вика сега тоа ќе ја чини државата заради тоа што ќе треба да се исплатат и камати. Сега подобрено ли е тоа или истиот проблем го имаат бизнисмените? Прво што сакам да кажам, што е ДДВ? ДДВ-то се нашите пари. Да. Значи, тие транзитираат низ држава. Значи, тука нема дилема да се поставува прашање дали некој ќе ги држи таму или он не сме да ги држи. Ама ги држи. Па да речеме тој случај што е многу експлоатиран во јавноста, тоа беше ситуација во која што 2 години после кризата економска, силна, и ние мислевме дека треба да даеме простор од 1 до 2 месеци, да државата ги поврати малку позициите, затоа што предходно... Да, имаше ефект, тогаш се сеќавам... Предходно во кризата, она одигра неколку потези према нас, добри, а и во периодот 2006-2008, преку ослободувањето од данок на реинвестирана добивка, значајни средства останаа во стопанството. И ние као одговорни институции и така натаму мислевме дека треба тука да прогледаме. Они го признаат тоа јавно. Значи ние можеме да дискутираме и така натаму, меѓутоа морам да кажам дека веројатно поучени од тоа, ова влада од самиот почеток, односно тоа прашање се однесуваше многу озбилно и ако нешто го правеше доследно, го правеше повратот на ДДВ-то. Ние немаме сериозни индикации дека има каснења во моментов, освен таму каде што се вршат инспекции. Затоа што таму кај што се вршат инспекции на пријавени од ДДВ, тога се обуставува враќањето до завршување на тие поставки и така натаму. Така да тука мислам дека е тоа во овој момент регулирано. Ние во целиот тој период не го отворивме прашањето што вие го видовте во понеделникот во медиумите околу нетарифните давачки, затоа што исто мислевме дека не е приоритетно во тој момент, сега мислиме дека е приоритетно и дека треба да добие свое место. 250 милиони евра заглавени по разни основи земани од стопанството за буџетската подршка, мислам дека не е добар сигнал. И уште 300 милиони обврски кои што ги има државата констатирано, а и нешто повеќе,
Тоа се доволно средства да му се помогне на стопанството. Ако према тоа се сврти, се виде во која насока ќе оди, а ние не треба да забораваме дека живееме во пазарно стопанство, кај што вртењето на парата е основниот двигател на развојот. Значи, ние мораме да сватиме дека парата не треба да лежи на ниедна сметка, дека секој момент треба да кружи ако сакаме она да репродуцира нова вредност. И сега не може да настанат на тој пат кочници, тука државата мора да има механизам кај што ќе настани кочницата да интервенира и да го продолжи тој пат на парата. Тоа било така и ќе биде така додека постои овој систем и не се измисли некој друг. Милошевски, споменавте дека инспекцијските имале средба со Лукаревска, предпоставувам дека бизнисмените имаат проблем со инспекцијските служби, односно со начинот на кој тоа тие го прават. Предпоставувам дека мислите дека прво треба едукативно, ако може нешто да им укажат каде грешат да се исправи, па после тоа да се санкционира. Една од забелешките на Сојузот на стопански комори, кој што беше иницииран кон представниците на власта и нашата заложба за реформа на инспекцијските служби. Сега зборувам за сите инспекцијски служби, односот на нив, подобрување на работењето на инспекцијските служби, исто во делот и насока на тоа не да бидат во фирмите со цел да казнат, туку да помогнат таму каде што има одредени недостатоци, да се исправат, да се даде одреден дополнителен рок, да се направи соодветна промена во законодавството во тој дел, да се даде определен рок 15 или 30 дена на исправка на одредени недостатоци, меѓутоа тука не сакаме да кажеме дека тенденцијата е да нема казнување, таму каде што има намерно, тенденциозно прекршување на законите и нема поправка од страна на фирмите во одреден период кој што ќе биде даден, тогаш следниот пат веќе да има казни. Меѓутоа, да не биде делувањето на инспекцијските служби само да тие треба да ни бидат партнери, кога ќе седнеме на маса, да ни укажат, тука сте сгрешиле. Ова вие намерно, ова вие ненамерно, зашто има голем број на фирми, конкретно во одредени области, не се едуцирани што се треба да поседуваат. Не секој има можност да плати адвокат, консултант, да му укаже што треба све да исполнува. Има таму одредени подобрувања на одредени веб страни, на одредени инспекции, има листи како чек листи за тоа што одредена компанија треба да исполни, но сепак сметаме ние дека треба инспекцијските служби и стопанство да имаат по-добар меѓусебен однос и корелации со работка. Сето тоа да доведе до цел ние како компании подобро да работиме и да ефектуираме во плаќање на повисоки даноци и така натака. Пазарски, предпоставам дека кај си е крупниот капитал, крупните бизнисмени, па тие ги знаат тие работи или? Јас сакам да се надоврзам на ова што кажа. Има една крупна компонента, сигурно знаете дека пред 2 години се формира тој коморски инвестиционен форум во рамките на процесот на Ангела Меркел. И отворивме ние своја канцеларија во Трст и таму ги координираме активностите. Тоа е една практична алатка за зголемување на капацитетот и можностите на овие 6 балкански држави за привлекување на странски инвестиции, за регулација на правните прописи и за инфраструктурата подобрување. Ние во октомври ќе одржиме средба овој октомври во Будва на Коморскиот инвестиционен форум и на премиерите на тие земји, на кој што ќе упатиме еден апел до Европската Унија, токму на ова линија која што говореше господинот Александар. Ние не сакаме да бидеме примени во Европската Унија од сожалување. Ние треба да бидеме партнери. И сакаме тој повик да го, ако не, нека ни речат не сте вие за таа работа, значи далеку е тоа, не знам, има објективни пречки, значи не од сожалување. Ние да имаме партнерски однос во кој што ќе се трудиме да ја намалиме разликата која постои меѓу нас и која што ќе биде од изузетно значење и за европскиот континент, и за она страна Европа што викаме. Така да партнерскиот однос на сите нивоа на бизнисот со политиката, на меѓународен план, на меѓусебен план и така натаму. Пример. 2004 се формираа другите комори. Од тогаш имаме 14 години. Не можете да најдете ни еден случај во кој што Сојузот на стопански комори, Стопанската комора на Македонија, на Северозападната, не биле со исти ставови и се конфронтирале. Никој тој показател не го апострофирал,
никој не го истакнал како позитивен пример, дека ние и во рамките на кризната ситуација, и во рамките на добрите времења кога одржававме односи, настапувавме заеднички и така натаму, како да тоа на луѓето му е страно. Као да чекаат конфронтација луѓето кај нас тука, наместо да се восхитуваат на такви, надополнуваат. А тоа е суштинска работа. Ние никогаш не ги обуставивме со Грција, со бизнисмените од Грција односите. Покрај тоа што имавме таков проблем година. Да. Така и тоа премостивме многу работи со тоа. Добро, веќе ми одговоривте на прашањето, инаку сакав да ве прашам дали како комори соработувате или се чувствувате како конкуренција? Јас на оваа емисија ги поканив и од Северозападната комора, но од оправдани причини беа запатени. Сега сме на иста маса со колегата Тазевски. Ние како комори природно е да соработуваме, природно е да имаме исти ставови, природно е да имаме различни ставови. Зашто ако имаме секогаш исти ставови, можеби нашиот став или на колегата Азевски некогаш ќе биде подобар и ќе го истакнеме, ќе имаат бенефити членките на... Ние имаме и голем број на компании што се членови во повеќе комори, тоа не е забрането и не е... Да, битно е на сите нас, мое мислење, да се трудиме да го подобриме амбиентот и секоја компанија да осети бенефит од членството во комората. Тоа и ние како Сојуз на стопански комори го правиме и колегите сигурно од стопанската комора истото во интерес на членките и на сите компании во државата, зашто одреден бенефит, одредена иницијатива која ќе направиме за сите. Еве сега конкретно имаше притисок од нашите компании членки на градежната комора во делот на продолжување на рокот за стапката 5% ДДВ за нови објекти. Таа се продолжи од тој бенефит, сите градежни компании имаат бенефит. Друга идеја од нивна страна ќе имаат наши, ние мораме да соработуваме, тоа е неизбежно и да се поддржуваме меѓу себе, така. 10% да соработувале политичките партии, елити, како би било добро. Би било добро. Јас мислам дека тоа треба да е пример и тој да се истакне, ево ви добра идеја за емисија. Да, имате право, но тешко е да ги седнете на таков еден диалог политичките партии кои што бркаат рейтинг. А зашто би било многу лесно да ги седниш компаниите кои што, да речам, расправат за пари и за интерес, и се конкуренти на пазарот. Па они можат да седнат, а тој не може да седне ради, не знам, 2% или рейтинг од 1% и така натаму. Ево предлог да ставиме предлог 5% да не се рачуна рейтингот, што е изгубен по тоа. Можда добро ќе биде. Да, така е, се согласувам. Се сеќавам дека кога почна странските инвестиции и субвенциите на слободните зони и она што како леснително им го даваше државата, финансираше во нив, многу од домашните бизнисмени реагираа дека во таква ситуација странските инвеститори се привилегирани и зошто тоа не им се овозможува и на домашните инвеститори. Тука беше прв проблем транспарентност. Апсолутно, да. Така, да се согласиме околу тоа и тоа да не биде пример да не ги повторуваме. Да. Значи ние сега можеме да претпоставуваме, ама ние не знаеме. И мислам дека е тоа. Значи, ако зборуваме дека равноправноста на пазарот е клучен за развој на бизнисот и на компаниите, а ти да го спречаваш тоа со нетранспарентност, тогаш имаш сериозен проблем. Значи, тука за мене дефинитивно беше тоа. Второ, не е непознато дека ти мораш да привлечиш со услови некои. Така. Значи, мораш да даеш некои подобри услови. И третиот проблем, мислам дека беше ограничувањето на влез во зоните само за определени дейности. Тоа е меч со две штрици, кој што, да речем, можеше да биде избегнат со диалог. Тој диалог изостана во тој момент меѓу државата и приватниот сектор и сето тоа создаде еден комплекс на некаква отпорност према странските инвестиции. Странските инвестиции се добра работа. Зашто? Прво, ние немавме домашна акумулација што можеше да репродуцира таков раст каков што имавме со 4-5%. Без нив. И денеска тоа го гледам. Значи, ние имаме компанија што има извоз од милиарди. Да. Втората работа што е битна, тие со себе сепак носат знаење, технологии нови, што нас ни фалат. Обучаваат кадар тука, што после ќе е потребен за наши компании и така натаму. Така да, јас не би се одрекнала таа работа.
би бил транспарентен до крај и тогаш и ние и јавноста точно и прецизно ќе знае за што разговара и што е тука спорно. Кои се бенефициите кои што се дава така, затоа што тука има приказки од типот дека малте не му давале со кошеви пари на некого во тие странските инвестиции, сега нормално револтот расти. Јас не верувам дека тоа се десило на таков начин, али дека ти во услови на конкуренција мораш да даеш најдобри услови за тие да дојдат. Ево погледајте, истите компании се и во Србија, и во Црна Гора, и во Босна и Херцеговина, и во све. И тие одат таму каде што е најдобри услови ќе добијат. Така ќе добија. Јас бев изненаден кога гледаш дневно на 10 наши кога тие ќе дават 9% од данок. Па ќе се осмели некој па ќе даде и 8% и така натаму. Па ќе дава, не знам, парцели, па ќе дава бенефиции при вработување, па така натаму. Затоа што ти него го привлекуваш. Ти го чекаш со свирки и тапани на граница. Ти го молиш и он така ќе се однесува. Ако тебе не ти треба, најдобро е да не ти треба таква акумулација. Значи ние таму каде што одиме, тие се забранети, така? Затоа што таму трговијата ќе е отворена. Сега ние го имаме тој процес на ЦЕФТА, каде што ни припремаат во предворието на Европската Унија и ние знаеме дека се приближуваме кон датумот кога ќе влеземе во преговори со Европската Унија, а ние во ЦЕФТА имаме пат на размена. Значи ние не остваруваме својата функција. Значи ние не се припремаме во моментов балканските држави за Европска Унија. Ако се припремаме, тогаш обемот на соработка ќе беше зголемен меѓу тие држави, за да се припремиме од 6 член да излеземе на 28 член пазар со кој што ќе се бориме со иновативност, со намалување на трошоци и така натаму. Така. Со производ. Али ние зборуваме за бројки, како кај земјоделието, 150 милиони евра, 140 во ова, во субвенции, а пат на производството од 8% или зголемување на увозот на прехраната за 24%. Значи, тие индикатори не можеш ти да ги добиеш, а да не седнеш да расправаш и да донесеш конкретни мерки кај ќе одиш во кој правец. Значи, ЦЕФТА с места треба да седнат премиерите и да видат што се случува. Зашто некој утре ќе речи таму, пак ќе ни постави некој услов, чекај, вие не исполневте на ова предворието условите, не можете да влезете внатре. Така, ова е основа. Немате царина, немате данок, соработувајте меѓу себе и сега јас велам, ми отворил све, а јас имам пат на размената. Зошто? Заради неспособноста? Заради бариерите? Затоа што во ЦЕФТА можеш да видиш редици камиони по 11 километри. Така е? Да. Нигде нагоре не ќе видиш редици на камиони. Ради тоа. Вошевски се согласувате со? Па да. Јас само сметам, моје лично мислење е дека државата треба да се потруди условите за странските инвеститори, сега во рете треба да ги привлечеме, тие се све ноу-хау, искуство, пари, меѓутоа не треба да биде на товарот на домашните. Сепак економијата, без разлика на милиардите од странските инвеститори, ја носат нашите компании и треба и на нашите компании барем исти услови да им се дадат, зашто сепак и за поголемо учество во ЦЕФТА и понатака во Европската Унија, ние мораме да имаме производ домашен, кој што ќе биде конкурентен и кој што ќе можеме да го изведеме на тие пазари, ќе може да настапи таму. А ние ако немаме домашен производ, што ќе извезуваме и како ќе ја зголемуваме размената? Значи треба државата сега еве колку што гледам имаше некои програми за државна помош за поврат на средства од инвестиции направени во 2017 година. Тие ги поздравуваме, меѓутоа забелешки од колегите беа на минатата пресконференција дека роковите во кои што можеше да се аплицира на тие огласи беа прекратки и малку немаше голема запознаеност на компаниите за условите и така натака. Колку се едуцирани да Инаку како можност е тоа супер, посебно за микро, малите компании кои што секое средство им е битно. Понатаму исто така што би се надоврзал во делот на домашните инвестиции, во делот на банкарскиот сектор, во делот на развој на понатаму што би ни било потребно како држава на инвестиционо банкарство. Ние тоа го немаме кај нас, нула. Имаме млад предприемач кој што има добра идеја за бизнис, нема пари или нема хипотеки, сака да почне, има производ во главата, сака да го произведува и дали е сега некој софтвер или конкретен производ, меѓутоа оди во банка му и кажа дајте хипотека за да ви дадеме кредит.
инвестиционото банкарство сметам дека во наредниот период треба исто така сериозно да се помисли како да се развие, за да им се даде шанса на еден куп млади предприемачи кои што би можеле да го развијат бизнисот и така да станат конкурентни на пазарот. Банкарите се каева Сазески. Не, можам да објавам дека не напуштија. Да? Како здружение, али си останаа дел членки. Тука што се, да. Имаме и ние банки. Мислам дека ова е сериозна поента. Не само во тој дел, него и во делот на финансиски продукти надвор од штедењето. Ние останавме со еден финансиски продукт, штедење и кредити. Значи, треба да влезат тие некако, не знам јас дали треба да се донесат искусни луѓе од страна и така натаму, али факт е дека компаниите во банките да се донесат. Па веројатно, јас не знам како се прави тоа, веројатно и во државата и во банките и така натаму, али неспорно е дека е тоа потреба на компаниите. Значи денеска ние останавме само на тие два инструменти. Така? Толку да. А на запад ако одиш имаш 10-15 различити комбинации да правиш, да дојдеш до средства што ќе ги ставиш и ќе ги вртиш и да одиш напред. Затоа и ни се јавува многу тежок период на израснување на компаниите од стартаповите натака. И заради тоа ние сме нон-стоп цел на некаков напад Стопанската комора заради тие големи компании кои што постојат и така натаму, мене дури ми е смешно, али ако земиш малите компании па се врзуваат за големите затоа што мислат дека ќе дојдат до работа. Ние не можеме да ги оставиме сега, ајде малите ќе бидете во сојуз на Стопански комори, па ќе правиме ние средби, па ќе се гледам, не, тие сакаат дневно да се гледат, да си прават. За нив најважно е ова прашање, значи мислам дека тука треба да и државата, и Народната банка, Министерството за финанси, банкарскиот сектор да се седне со бизнисот и да се види кои се тие инструменти со кои што може да им обезбеди полесен пристап до пари. Тука сега има една вечна, како се вика, дали мачката, што е како беше, што е постаро? Јајцето или кокошката? Вие немате проекти, вие ни давате скапи, ама до кога сега така? Треба еднаш да се седне. Така да мислам дека е време дојдено и за таа работа, што се однесува на ова што укажуваше колегата Александар. Јас уште едно сакам да повторам дека ние не треба да се посипуваме со пепел, значи дека ништо не е направено. Направени се многу работи, али не треба и да стоиме во место, треба да и користиме можностите што се. Ова што го кажа, што го поддржува околу законот за поддршка на извозот и на инвестициите и околу фондот, тоа се инструменти кои што мислам беа преку потребни, затоа што проценките секогаш и на меѓународните релевантни фактори, и на меѓународните финансиски институции, се дека Македонија е мала земја, неразвиен пазар и она мора да оди на тој план. Така да според моите информации во овој прв, да речам, конкурсен рок, 250 компании аплицирале за тие повраток на средства што се однесуваат на законот и околу 250 до 300 фирми мали кај фондот за иновации. Тоа е сериозна работа, меѓутоа по мене и по моите информации тоа ги надминува сумите кои што беа определени и ние ќе одиме со барање да се тоа прошири малце со ребалансот на буџетот, да се зголеми, да се опфатат што поголем број на компании, па чак и да стане на некој начин континуирано, како континуирана поддршка, додека не го дигнеме нивото на извозот и не ја зголеме конкурентноста на робите и услугите, со што можеме да бидеме конкурентни на меѓународниот пазар. Со НАТО го започнавме брифингот, еве, предлагам и тука да го завршиме со НАТО. Ако се согласивме дека НАТО за Македонија значи безбедност, правна држава, ќе се согласите ли со мене дека ако ништо друго ќе можеме да контролираме во државата тие црни пари што влегуваат, бидејќи не знам дали вие сте согласувате, но во изминативе години имаше многу, да ги речам спекулации, но и вистини дека Македонија полека заликува на балканско белизе, на пералница на пари. Значи,
Јас сум долги години во бизнисот и не сум приврзаник на територијата, дека ние кој знае што на тој план представуваме. Ние ако не представуваме ништо во бизнисот, не представуваме ни во криминалот. Значи, мали сме за тоа, така, да се споредиме со другите држави околу нас. Мислам дека тука има претерувања, меѓутоа, од друга страна се согласувам со вас, без разлика колку е тоа вистински, да ќе речеме присутно, дека она мора да биде максимално обезбеден. Барем да биде ставено под контрола. Под контрола. Значи, не може да се искорени. НАТО, да речем, веројатно предпоставам тоа го прави од безбедносни ризици кои што можат да настанат, затоа што без пари терористички акции нема, без подршка и така натаму. Меѓутоа, ние треба да го ставиме во севкупната контрола на движењето на луѓето, на стоките, на развој на банкарскиот систем и така натаму. И тоа треба да биде врвен приоритет на секоја институција во државата и на државата во градењето на политиката. Ние испуштаме уште еден елемент за НАТО, кој ќе зборуваме, значи зборуваме сега за амбиенто. Да. Ако зборуваме внатре, се работи за структура која многу троши. Ние сме имале, можеме да кажам, 2-3 пати презентација на НАТО можностите за нашите бизниси во комората и многу слабо сме проаѓале како фирми тогаш. Да. Значи, они за снабдувањето користат механизми исто јавни набавки. Дури и во, и во тие држави каде што се присутни, ние не ги користиме тие можности, затоа што некако прво не сме членки, па не веруваме во објективноста на таа работа, па можда и не сме толку големи, па треба да настане некое здружување за да можеш да се појавиш таму. Во главном, мислам дека треба да се искористи и тоа, они го покажаат тоа, беа 2 пати 3 кај нас, имаа своји презентации за да се вклучат нашите компании во снабдувањето на трупите. За сега можам да кажам дека компаниите слабо одреагираа, али има во Македонија поединци што добро профитираат со работката со НАТО. Што е добро. Што е добро. Треба да се прости. Милошевски, за вас истото прашање, дали Македонија беше или е уште балканско белизе? Не верувам ја дека била и дека е. Не верувате дека влегле црни пари во државата? Сега не можам да тврдам дали влегли, не влегле, меѓутоа не верувам со оглед на нашите банки како функционираат, контролите и така натака. Сега има и одредени измени во законодавството во делот на готовинските плаќања кои што сега стапија на сила за пријавување во дирекцијата за спречување на перење пари. Така да не сум убеден во тоа дека Македонија била и ќе биде балканско белизе. Во делот на НАТО, ја за крај порака дека самото по себе членување во одредени институции нема да ни донесе бенефит без ние да поработиме малку на себе, да ги средиме работите тука, да работиме, да бидеме конструктивни сите заедно, да поработиме нели убаво, ние ги поминавме сите теми, законодавство, инспекцијски служби, соработка со државата, тука не го спомнавме и од државата плаќањето на времено, врските и тоа да се забрза малку, да поработи државата на средување на неформалната економија, значи која исто така ние изнесовме доста статистички бројки на претходнија пресконференција во голем замав, тука да поработи за оваа формалнава да почне и таа да осеќа бенефит од тоа. Така да сите заедно напред и се надевам дека за некој период ќе почнеме да драстично досеќаме бенефити, но тоа нема да биде утре. Така е, така е. Ако е тоа се, господа, ви благодарам за учеството во вечерашниот брифинг, а вам, почитувани гледачи, пријатна вечер.